Прво, големи честитки до сите граѓани, посебно за овој празник, за Илинден, двата Илиндена денеска ги празнуваме. За Тетовчани многу важен. За нас граѓаните од Тетово, посебно од Интегра, кои се трудиме да дојдеме свои на своето, затоа што ако во Тетово порано беше обележје, спомениците за кои што се бореле нашите веќе ги нема. Ако порано во Тетово можеше да се најдат луѓе кои што ќе се потрудат бар нешто за македонштината да направат, веќе сите станавме европјани. Немаме никаква шанса друга, а ние се бориме токму за Тетово. Ги поздравувам сите граѓани од Тетово, посебно Македонците, да не заборават ни минатото, а за сегашноста да се изборат за свои на своето. Прво треба да бараш за да добиеш. Но мислам дека ние сега многу не се трудевме да направиме нешто за тие бисти. Јас знам и кај се наоѓаат тие. Јас не велам дека другите се криви. Секогаш кривицата треба да ја бараме во нас. И мислам дека ние, Македонците во Тетово, сме виновни за тие споменици што досега не се поставени. А и све преќутно поминуваме, доаѓаме на овие празници, посветуваме внимание. После тоа, кога ќе се формира таа локална власт, кога би дошла јас таму како советник, не дека прво тоа, и прво и последно ќе биде Македонците во Тетово да го имаат сопствениот статус како Македонец, како малцински во сопствената држава. Зашто ние сега не сме ни малцинство во Тетово. Дали вие сте се прислушале колку на нашите институции има Македонци? Некој ќутички гледа да заврши работа за себе, понатака ништо. Се надевам дека оваа порака ќе стигне таму кај што треба, а ние имаме позади нас плејада на луѓе што не поддржуваат, тие што ги виделе нашите дела за овие 30 години. Пошто ги виделе делата наши, а ние сме упорни, чесни, искрени и задоволни од она што ќе го изработиме, а не она некој што ќе го изработи за нас, па ние, знаете, еве тоа сме. Без влијание на никој друг од надвор. Само внатре во Тетово.